ние како држава издвоивме од буџетот, од резервите на буџетот на државата 30 милиони денари кои што беа префрлени конкретно на службата и тие беа средства наменети за поддршката на жртвите, односно на оние лица кои што се лекуваат во странство и нивната придружба да не биде изложена на никакви трошоци при нивното лекување, каде што и ден денеска имаме луѓе кои што се лекуваат, ево конкретно во Турција има веќе 90-ти ден каде што луѓето се сместени во хотел, им се обезбедува сместување, нема никаков додатен трошок. До сега се потрошени околу 22 милиони денари и ќе бидат потрошени онолку средства колку што се потребни. Не е тоа важно дали ќе бидат 30, 60 или 120 милиони. Ќе бидат средства одвоени од буџетот на државата онолку колку што е потребно луѓето да не се изложуваат на додатни трошоци.